Безбедносните камери и видеонадзорот се интересен модерен феномен. Откако во изминатите 10 години технологијата за видеонадзор се усоврши и стана поевтина, илјадници камери се поставуваат насекаде околу нас, во продавниците, банките, влезовите од зградите, на плоштадите и крстосниците. Контролорот може да постави видеонадзор само во случаи кога треба да се заштити сопственоста на имотот, на животот и здравјето на вработените, тоа во одредени услови, односно во одредени ситуации. Се разбира, за поставување на видеонадзор треба претходно да изготви една анализа која што ќе покаже и ќе докаже дека е неопходно да се инсталира, односно да се постави систем за вршење на видеонадзор. Секако целта на камерите е да се подобри безбедност и да се намали криминалот, но наспроти ова, видеонадзорот со себе носи и опасност за злоупотреби. Оној кој што ги поставува камерите може да ги искористи снимките на разни начини и при тоа да ги повреди правата на граѓаните кои се снимени. Станува збор за една прилично контраверзна алатка која што навлегува во приватноста на луѓето и многу лесно може да биде злоупотребена, мора да има многу јасни процедури за нејзината употреба и многу јасни и строги заштитни механизми кои што ќе спречат злоупотреба. Една од институциите кои треба да ги бранат граѓаните од злоупотребите со видеонадзорот е Дирекцијата за заштита на лични податоци. Се проверуваат камерите, аголот на поставеност на камерите, дали опфаќа простор кој што е поголем од оној кој што е потребен за исполнување на целите заради кои што е поставен, односно за целите за кои што вели контролорот дека е потребно да се постави систем за вршење на видеонадзор. Ризикот за злоупотреби е особено изразен кај камерите кои ги поставуваат државата, кои 24 часа снимаат големи простори на булеварите и крстосниците. За време на студентските протести на крајот на 2014 година, снимките од полициските камери стигнаа до некои интернет портали, кои заокружуваа учесници во протестот за да го представат како партиски. За мене тоа беше една од најнеуспешните и најконтрапродуктивни обиди за стигма и за етикетирање. Они беа селективни во пристапот. И тоа е тоа што е страшно, што секого треба да го загрижува, затоа што настрана фиксните камери од кои што вадеа снимки, ја примети во многу наврати дека снимаат, пуштени се камермани кои што се очигледно инструирани да ги снимаат тие луѓе за потребите на пропаганда. Во Република Македонија и на едно многу пониско ниво не е обезбедена заштитата на луѓето и заштитата на нивните права, така што не очекувавме во една многу софистицирана материја како што е видеонадзорот, за која што се водат се уште и прилично голем број широки расправи и во Европа и пошироко во светот, да на соодветен начин биде употребена во Република Македонија. Според некои проценки, во светот има околу 250 милиони безбедносни камери. Како што нивниот број расте, одговорната и етичката употреба на камерите сигурно ќе биде предизвик и во иднина.